Пакачи на запах вината са вкуски. По спомените, подружението с генерацията, с грушите като това, по професорите. Имали сме добри и лоши дешавки. Ще им препоръчаме дечките, па и не мога много да се пиша в наша гимназия. Те ходят надоле. Това е това. Хубаво да си поминаме си, да оживаме. Супер. Вие може ли накратко само да ви кажете? Па, шо на там не знаеме ни ние още, едно ще отлучиме, шо дое кадо е. Хубаво беше тия 4 години, от сега иде много по-тежко и това е това. Кои са вашите идни планове? Нашите идни планове са хрватска за мен. Аз Русковски ги го запамтиме како отлична можност и училище да ги продолжиме, да се надградиме себе, а потоа после него да ги продолжиме нашите соништа во... во изградување на вистинска личност, во мојот случај факултет. Не треба никој да се запишува во Фацо Рускоцки, ние си го поминаваме колку можеме, поминаваме си го, сад ќе направим джома лава и тоа е ба. Плановето твои за идни на кои са? Плановето му иде одо за Америка, да не сам в Македонија. Може ли на кратко ти да кажеш? Поискуваме ми се најубаво на мојата генерација, најубава. Убаво си поминах колку што можех максимум и искам само следеќе да им поискам. Друго, сите да се завршат се, што искаат да се завршат, да постигнат се во живота, са им целите. Това е това. Това се е најубава сложна генерација, најубавите денови се е во школските клупи и се е најубава. Срек на матур, на сите. Па, средношколските денове забавнихме ги по Zoom и по Microsoft Teams, за жал. Ние бехме првата генерација што усети това од короната што придонесе предходните генерации што са усетили, ние многу не сме, ама ипак ние сме една од поинтелигентните генерации, слободно мога да кажа, така да колку толку арно прекарахме, таа вечер надаме се още појако. Согласувам се со се, поминахме низ многу работи, ама успеахме да се бараме преди четврта година во трета и спусихме дел од тие обовината на средношколските денови. Вашите идни планови кои са? Идни планови, факултет нормално, да се реализираме като личности. Нямам спорове за матурантите в тази година, ја може да кажа и тук. Ай, брат, на мене, от друга майка. Нямам спорове за По сите глупости и мовчини и по сите добри работи. По сите најбои моменти, няма на лоши моменти в гимназија. Се најбои да се следат со мовото. Че сте ли тука во Берово и не планирате некаде да идете, да студирате или било шо и да се сетате? Не, најверојатно излазим от тоа, доста е тука.